Сигурна съм дека ве разположивме и насмеавме со овој спот. Добро утро, добре дојде во Сака Македонијата, Даниела Темелковска. Добро утро и добро ве најдов. И сега знам дека не станувате рано, ма како ви почнува денот? Па денот така некаде пред 12. Во принцип секој ден е така, се исклучок, нели, бидејќи ние работиме на вечер. И цел живот водиме едно такво пореметено темпо. Некако сите пример останати, да си го фатиш денот од сабајле. Па со да кафе, имаш... со чај го почнувате или со ручек? Па со кафе, пред се со кафе, а после кафето е до ручекот и после до ручекот веќе почнуваме како и секоја друга домаќинка да си го спремам ручекот. Е, сега кој аз некако да ке како секоја друга домаќинка, ему бувам талентирана, без знаеме на сцена дека супер сте, арно ма слушна дека сте супер и во кујна. Да. Морам да признам дека кујната навистина многу ја сакам, не од некои си мои 18-19 години почнам да готвам. Иако предходно сакав, значи мојата свекрва не дозволуваш. Имаше време кога и ти ќе готвиш, значи ќе спремаш, сега само можеш да седиш и да уживаш нормално. И да го гледам детето. Научиште да готвите од што мора, престана свекрвата да готви или од желба да правите мали уметнички дела? Па не, вака гледајќи како готвише мајка ми, потоа свекрва ми како готвише, значи имав интерес, си сакам, гурман сум. Не се гледа на вас дека сте гурман. Може не се познаваме, меѓутоа внимавам искрено на храната која што ја спремам и која што ја јадеме. Така. Собрувот и сино требаше да ги донесеме, да кажат што, како се готви кај вас дома и колко е добро и дали мора да се изеде дури ако не е добро искрено, подготвен. Искрено, кажено, бидејќи све е мав, значи не останува ништо, така, навистина значи, е вкусно, да. За ваши специалитети велат дека се краб, да, со зеленчук, да, и динстано телешко. Така. Што е тајната на крапала, Даниела? Па крапот како и секоја друга домаќинка, мислам не е ништо посебно. Кога спремам, значи кога сум во кујна, готвам со многу љубов. Не се брзам за никаде, сакам се да е средено, да не недостасува ништо, да нема недостатоци како што некогаш нешто ти недостига, го немаш во моментот и го поминуваш преку тоа. Значи прво ќе приберам се што ми треба, ако веќе го направам да биде како што треба. Значи крапот кога сме кај крапот, риба петок обично постам, секој петок го постам, иако вие пости, во принцип не се, не можам да ги, не сум спремна, значи човек за да пости треба да биде спремен, али петок како петок, секој петок го постам и на листата во петок ми е рибата, нормално. Значи прво, треба рибата да се исчисти, навистина убаво, тие крлушките, значи после тоа ја засекувам во паршиња како кременадли. Е, сега веќе тука се зачинува, секој нели нормално по свој вкус. Ставам лукче, ставам макдонос, лимонче и едно нешто. Јас во принцип ја печам во стаклен сад со капак. Инаку може и со фолија. Додавам бело вино, иако виното и пивото ги користам значи во спремање на оние што се работи претежно во рерна штодат, исто и за месото. Што даваат тие, само аромата или не само аромата, него и самата риба при пржењето, значи пушта сок. Кога ќе го додадете виното и сите оние зачини и макдоношче, значи нема нешто, значи секој си ја спрема во по свој вкус, значи самиот сок и додека многу е битно додека се пече рибата да се прелева постојано со тој сок. Значи верувајте ми на крајот производ да, кога ќе се прова. Да, треба да се види, да, да се сними, многу да се прикаже. Да, многу ми е жал што не сме на лице место да го спремам тоа и да, навистина да покажам како со рецето тоа го работи. Да, ова ветуваме дека ќе го снимиме да, во вашата кујна каде што сте си вие царица да так, видиме како се спрема крапот. Уште еден специјалитет од вашата кујна е единствено телешко. Да, да, сега се пости, не ги спремаме месата, ама што е тајната на вистинско меко сочно единствено? Вистинско меко сочно месо, значи мора да додадете или бело вино или пиво. Значи пивото толку дава мекост на месото, бидејќи додека од кога ќе се издинста во текот на динстањето, нели пред крајот се додава јас обично некогаш праз, ако не е праз, значи кромит. Исецкан убаво ситно кромит, морков, на крајот ставам брокула и печурки. Сето тоа добива еден месото толку е меко од самото пиво што навистина нема разлика помеѓу месото или печурката или изнестаниот, нема потреба од мош. Мислам тоа е мое омилено јадење.
Не изгледа. Зачинето со салата. Толку ја сте гурман, толку што вака сум задоволка. И со едно добро винце. Ето, тоа сакам да ме прашам дали, освен што ги користите виното и пивото за како додаток во готвењето, дали и пиете? Да, по една чаша. Не сум многу по алкохолот, али сакам за време на ручек една чаша, мислам, сосема доволно, за да си го доловам, оне, значи, да си имаш мек. Така. И уживам се во целото јадење. После сите овие совети за во кујната, некој ти рече ем убава, ем талентирана, ем успешна во музиката, изгорана си и одлична домаќинка, доволно причини да ви се завидува. Па добро, мислам како и секоја друга домаќинка, не дека сум јас нешто посебно, меѓутоа навистина уживам кога сум во делот на кујната. Со исклучок на тоа навечер нели работам, постојано сум ангажирана не само надвор од Македонија, во нашава земја, значи нема место каде што не сум. Секој викенд сум во различен град, значи дружба со сите наши сограѓани, да кажам, имаме во сите градови, не недостасувам на никого, успевам сегде да стигнам, значи онака распродаден и преку лето и преку зима. Да. Кога го споменавме тоа завидувањето, кога ги имате сите овие атрибути што претходно ги набрав, нормално е да, и сте меѓу другото јавна личност, нормално е да има и непријатни ситуации, непријатни коментари, може би некој трач, а важите за личност која што љубоморно се очува приватниот живот. Како се справувате со тоа, особено затоа што зад вас се кариера од речиси две децени? Така, значи, во почетокот, додека не работев оваа професија, навистина многу многу верува во нешто што ќе слушнам, вака така. Меѓутоа кога почнам да работам оваа работа, видов дека не е се тоа така. И некој пат на некои наслови, еве попечатените медиуми, значи што е да прочитам, познавајќи ги луѓето, не станува збор само за мене, мои колеги, колешки и актери, да кажам. Познавајќи ги луѓето, знам дека секогаш, не секогаш уствари и нема врска со она што го пишува, бидејќи не знам како си го доживува тоа. Секогаш мора да има наслов, значи да биде баран вестикот, да биде прочитано. Ако нема интересен наслов и ако не е нешто напишено како што треба на времето, може да ме иритираш, меѓутоа сега последниве десетина години не се замарам едноставно со нешто. Гледам дека сето тоа е составен дел на самата кариера, без разлика. Не може секој да ве сака и не може секој да не ве сака. Значи сме поделени, имаш, за секого има публика. Да, некој те почитува, да. Во едно интервју изјавувате дека сопругот после секој настап ми купува богатружи. Се уште ли е така? Тоа беше... Тоа ли е тајната на успешен брак? Па, пред се, нели, треба да има меѓусебна доверба и многу слога и разбирање. Ние, искрено, јас 25 години цели сум во брак. Доволно добро се познаваме. Букетите со ружи беа после секој одржан концерт. Значи, после секој настап не, али после секој одржан концерт, бидејќи знае, напорно е, кога работиш со луѓе, едноставно со нашиот народ е тука и тоа е еден успех, значи да имаш публика пред себе која што навистина те полни со позитивна енергија и насмејани лица, го даваш максимум од себе и тие ми се така омилен дел од работата која ќе ги видам сите тие позитивни и насмејани лица. Така. Споменавте 25 години во брак, плод на тој брак и на таа љубов, Даниел, веќе возрастен син со кога ја споделивте и сцената. Да. Продолжува ли со музиката? Продолжува. Мислам, тоа му е како хоби го работи, значи хонорарно. На настапите доаѓа со мене, последниве две години активно работиме заедно. Имам така една... Во исти правец сме. Драго ми е, на почетокот јас инсистирав да се занимава со музика, меѓутоа се требало да се дојде време и самиот да се изрази желба дека го посакува тоа да го работи. Така. Вие цела фамилија, еве, видовме и од инсертите и од спотот, сите сте вклучени во работата на вашите музички проекти. Кога станува збор и кога сме кај, значи, спотовите, забирањето на песни, синот е тука, значи, последно време заедно го бираме материјалот, а кога сме веќе кај спотовите, работам со еден навистина проверен тим. По сите овие спотови ги работиме заедно, имаме заедничка комуникација, немаме многу расправи, договарање, значи само треба да се погледнеме, работата сите си ја знаеме, ни оди многу бргу, ни оди многу течно. Ако да сте сестри, мора да се разбирате. Али сценариото сега може станува во раците на мојата сестра, значи таа
таа спрема цело сценарио, таа го работи за стајлингот и за гардеробата. Повторно мислам, таа задолжена, така да јас не се замарам со ништо, боја да станам дотпелни. И така, и очигледно видовме дека има одлична смисла за хумор, мара има. Според она што е содржината. Све во содржината, нели, на текст. Така. Данијел е веќе возрастен и ако реши наскоро да се жени, јас сум спремна. Да ме прогласиме за најмладата и најзгодната свекрва во Македонија. Да. Така. Те учите ли знаат да готви или да пее? Па знаат, значи ние имаме нормално нашиот алат е микрофонот од професионална страна и бидејќи имаме еден микрофон резерва, тоа е тука и секогаш е значи на дохват на раката на понежната половина од мојот син. Во кујна морам да признам дека е навистина спремна. Кога готвиме во кујна, значи јас моите специјалитети, оние секои основни јадења што секоја домаќинка нели ги приготвува, се мои. Меѓутоа кога станува збор за нешто посебно, е сега јас рибата, значи јас готвам, јас спремам, меѓутоа кога сме ке морските плодови, тука некако све преоѓа во раците на мојот сопруг. А кога сме веќе ке десертите и ке оние навистина преубави палачинки, ептени сабајле, инако ке спремевме, да, е тука веќе синот и девојчето ги уживаат едноставно да го прават сето тоа, бидејќи тоа е десерт. Ке вас се доаѓа на ручек. И на вечера. Морам да признам, на вечера, значи покасно, некогаш, све, кога ќе му текне на човек, некогаш знаеме во 10 саатот да направим ето така десерт. Во моментот, сакаш ете. Тоа се пријавува. Да се застрвиш, ја што викам. Вие сте само за гости. Кој кога те дојде, има кој да сготви по има, нешто. Има, така. Не мрзи, никој, сите сме си релакс, сите сме така. Освен сготвењето, како се релаксирате? Па, нема многу време за релаксација, значи, секогаш и додека готвам и додека спремам, следниот мој ангажман каде е, обично ги работам викендите, значи петок и сабота, допред некоја година работев секоја вечер, активно, 6 години поред и видов дека е навистина напорно. Да си и дома, и во кујната, да си и сопруга, и мајка, и да одиш на работа. Мислам премногу, затоа што цел ден ми е исполнет, и плюс навечер, барем во вечерните часови, кога треба, пример, да одморам, јас треба да појдам на работа. Настапите се секогаш актуелни, постојано. Ги имате оно што го видовме како инсерти во текот на разговорот, е дел од последниот спот. Да. Тоа е нешто што е најново од вас, а што е следно, што е во план? Следуваат повторно, значи јас кога го бирам материјалот, работам и за возрастната публика и за помладата публика, бидејќи на моите настапи доаѓаат од најмало до највозрастно. И во принцип се фамилиарни гости, така да морам за сечи вкус да имам понешто. Од сето она што се бара, значи има една песна Нема правила, таа е омилена кај децата, а последниот спот што го изработив е Късме, таа е за повозрастната публика и гледам дека е навистина многу гледан и многу баран, што значи дека не е така заборавен или запоставен. Следно е повторно, значи јас ќе продолжам да си го работам истиот стил, да си ја негова македонската народна музика, имам и препеви од старите македонски песни, а имам и ново компонирани, така да следно е повторно една постара македонска песна, малку помодерна, со побрз ритам, има преубав текст, значи содржината на песната ќе побара повторно нешто личен, вака, е, да. Спот, за кога да ја очекуваме? Па тоа некаде сигурно ќе биде периодот на мај и јуни. Така, пред почетокот на летото, но хит на Даниела Темелковска, очекувајте. Благодарам што овој петок го почнавте со нас. Ви благодарам на поканата, на мое задоволство. Се гледаме друга прилика. Останете со нас. Пред дневен ред имаме уште едно винковско вклучување, а во очекување на истото, еве видете зашто ние сме први со кој што треба да го почнете денот.